Пет месеци од прогласувањето на епидемија на морбили во Скопје, освен во главниот град, епидемија се прогласи и во 6 други градови. Дали и кога ќе се стави крај на епидемијата на морбили, никој не знае. Епидемиолозите велат дека единствениот спас е вакцинацијата. Досега се зголемува бројот на вакцинирани, но се уште не го надминува процентот над 90, кога е потребен да се создаде колективниот имунитет. Во Скопје околу 16.500 имаше невакцинирани деца на возраст од 0 до 14 години кои што подлежат на вакцинација. Од нив најголем број веќе скоро 12.000 се вакцинирани. Додека за останатиот дел од територијата на републиката, од вкупно некаде околу 20.000 деца невакцинирани на предшколска возраст и од околу 7.000 невакцинирани со една или со две дози на школска возраст. А вкупно до сега се вакцинирани некаде околу 7.800, оваа бројка значително помала, и затоа апелираме сите родители кои што имаат деца кои што не се вакцинирани да побараат ваква здравствена услуги. Освен деца до 4 годишна возраст, голем бројот заболените со морбили се и возрастни кои примиле само една доза на вакцина или не го знаат својот вакцинален статус. Возрастни лица на возраст над 30 години, скоро 42% отпаѓа на вакви пациенти. Ако ги ставиме тука и оние над 20 годишна возраст, бројката на заболени, односно процентот, ќе порасне на повеќе од половината, значи 50%, додека 36,7% се отпаѓаат на дечиња на возраст од 1 до 4 години. Од стартот на епидемијата од морбили, починаа 3 деца.